Градинарите од Струмичко се забелешки на најавената мерка за задолжително земјоделско осигурување. Од испоред нив речиси, никоја осигурителна компанија досега не сака да осигурува градинарско производство под пластеници. Драги Памуков, од Сдруженијето Веге Фреш од Куклиш смета дека осигурувањето е добра мерка, но ќе мора да се бара модел каде што компаниите ќе осигуруваат посеви заедно со пластеници и железни конструкции. Се согласувам дека некаде може би е добро да се осигурат, како сите западни земји кои што го тоа прават, ама во градинарството, кој што е во подпластеничко производство, нема компанија кој се уште сака да не осигура нас. Еве, јас лично разговарах со многу компании, никој немат став во затворениот систем или подпластеничкото производство, заштитното производство, кој е на некој начин го викаме заштитено, ама не е заштитено, немат став како да го осигурат. Дали да осигурат посет, дали да осигурат полиетиленско платно. Владата најави дека во тек е изработка на законот за задолжително земјоделско осигурување на посеви, добиток, пчелни семејства како услов фармерите да земаат субвенции, при што државата во првите години ќе ги покрива премиите. Предложениот систем има за цел да ги замени постоечките адхок шеми за помош по катастрофи со решение за осигурување на посевите и добитокот на државно ниво. Предлозите за системско решение со воспоставување на фондот за земјоделско осигурување се во насока на унифицирање на надлежностите и постапките при настанувањето на штети во земјоделството од неповолни климатски настани по еден законски основ. Ќе се воспостави систем што ќе биде ефикасен и ќе биде под капа на државата, преку истиот ќе се дефинираат од тарифите за полисите до оценка и исплата на самите штети, велат од Министерството за земјоделство. Околу 3000 земјоделци во државата годишно го осигуруваат родот, поради што досегашниот модел на осигурување се смета за неодржлив. Законот треба да го помине и собранискиот филтер. Струмичко е градинарски регион. Најголемиот дел од полето е под пластеници. Земјоделците тврдат дека задолжителното земјоделско осигурување за нив не треба да важи, бидејќи осигурителните компании не осигуруваат пластеници, туку исклучиво посеви на отворено.